Познати сме по тоа што правиме куќни слави. Е тука жените се најангажирани. Ќе напрам маре, ќе напрам рум куклици, сакам мазничиња да напрам, сакам се да има. Руска салата, топчиња, брболани во кокос. Ако не напрам, шо ќе речи Любчо? Маре, то неспособна е. Мари маре, шо те гледам будалас. За 50 денари може да си купиш маре од оздола од пазар, забиткано направено до универзитарските шо ги прат. Ти со кој памет преш, која жена сега прај? Тоста, Морина. Немам раце, немам да напрам кифлиња, да напрам мазничина. Ненормална една, ти да си купиш такви. Мори маре, ти пак видија, так после ќе прашваш што се случи во последната епизода. Најголем притисок имат мажите. Значи целе, ќе земиш наслонјачи за чаши, ќе земиш леблеби, ќе земиш целе исто салфетки, ама да земиш од црвените, не ќам да ми бидат различни од чаршафо. Ќе земиш 3 кила кикиритки, ќе земиш павлаки од они големите 4. Добро, Маре, ќе земам. И почнува организација. Мама, да не треба уште нешто. Се, откај комшите тука клае. Абе, треба тип-топ да биде. Абе, комши, зарно за лошо тука сме. Како велат старите? Комши за комши, ама тешкото што го нема. Или како беше? Комши си се комши. Е, тука ако не ги видиш брачедите, кај ќе ги видиш. Во текот на овие 4-5 години ти вртат глаку и се видиш удолу, ама тука мора да се фини и добри. Еве го донесовме. Ептен цело време викаше, сакам да се видам со мац. Го запишавме на факултет. И не оди тој на факултет, дома му идат. Го учат се прај. И инженер ќе го прај. Еј, кај си бе брачет? Шо преш? Јас неам наслави, брачет. Глупо ми е наслави, знаеш? Еве, маце, и Леонарда еве. И таја цело време го гледаме, маце, по интернет, сакам да го видам. Еве, донесовме. Кај си брачет? Панделката од Дортмунд ми е купена. Уба ми е? Наслава има стандард политички муавет. Аве, види ја онде цевката. Чрджа вода, никој ни да мрдни со прст, ништо, ве. Кој е крив за ова? Шо, ве, кој е крив за ова, ве? Шо, кој е крив? Кој те вработи, море? Само да се кажвало нешто лошо. Шо, ве, кој ме вработи? Кој мафташе со знамење онде на прв ред? И пак технолошки вишок остана. Доста, ве, вошло, еден. Онде шо лепеше плакати, две недели? Ноктите ти си злупи ја онде пилото. Уште две недели ги корнеш од зидој онде. Секогаш има некој што е музикално надарен. Дали од фамилијата, комшивче, гостинче, ама тој мора да е музички надарен. Заплакало е Мариово, седој ти. За тој ми Ѓорги, Ѓорги Сугаре, Не може кој стигна да ја пее песната. Сигурно си седиш и од немајка де си подпевнуваш. Леле да дојди. И кој ќе те види, татко ти, не смеш да не пееш. Каде си Ѓорги, сега да дојдиш. Каде си Ѓорги. Кој стигнува, пее застанат, отвара муцки, ама не е тото. Ех, мојата песна. Леон, мамичка, немој да чапаш со раце, мамичка. Немој да пресигаш. Немој така, ќе ти дај мамичка, ќе кажеш кој го сакаш. Ама, мама! Исто така и името се чека. Ако се викаш Никола, Пеце, Перо, Миле, топ ти имаш гости. Гостите што треба да одат на имиња, како подарок што се носи за наслава, обично е вино. Е сега, кој ќе ти донесат едно 20 вина, ти можеш истите вина да си ги носиш на други слави. Вината и бомбонерите останват истите како подарок, само кесите се менуваат. Ако одиш по слави, мораш да си направиш добар распоред. Оти не можеш да стигнеш сегде, ќе ти се налутат. Ако си се решил да одиш на слава, значи во текот на денот ни јадење, ни пиење. А слава ќе јадиш, ќе пиеш. А ако си женско, за тебе слава нема. Евентуално може да дојдат другарките да се напрат ќори пијани и да излезете после удолу. Ме чуди то шо ако е мало дете, то таман родено, на слава му идат другарите на татко му. Аме, сине со среќа, славата да му е на Стефанче. Уида му идиме, питки му се пишат. Жиди, те мало сте,
Тој Стефан ќе море. Дојден да лука како свиња, Стефан ќе матура пет. Мршта му, бе! Тука се наоѓа секогаш еден комшија. Знаеш уба е ракијата, ама некако синџир не фаќа. Да видиш во шопка занвариш, да не е од овие бронзените. Јас на времето ракија имам варено. 68 година прашај кој сакаш од луѓето. Тука се секогаш трините кои ќе дават прекрасен коментар за мајка ти. Не клавај, не клавај, доста топе масата. Секогаш има некоја стрина или тетка шо вика: Маре, овие кифлињата ќе ми го даш рецепто за кифлињата? Много уба боја имат фатено. Со крушкова да не ги правиш. Да видиш ти во шишиња со гранче од босилче направено. Ова е другата вика: Да ти кажам право каква жолта боја постигнато, а лалда ти е. Со љушпи од лимон да не ги правиш. Значи мајка ти тука треба да има книга со рецепти фотокопирани да му ги дава на сите гости. Со тој казано дали е стегнат убо, дали е направено нешто, ќе треба и комина да си изгази, да се исприцка. Мислам, ајде со среќа да е славата. Чичко Милован оди на слави, али... Ја не поштујам слави. Ја сам дошао само за едно пиче.